чужди царсе ряд маме. Майка Македония на цел свет кему докаже. Александар е цар македонски. Почитувани слушатели, добра вечер. Еве на повторно набрановите на гласот на Македонија. Со вас ова вечер се Боне и Јурди, а тука ни е и гостин Никола. Неме Никола, ке си јуди Никола. Во текот на емисијава ке имаме вести, актуелности, а секако тоа ке ви пропратени со ова музика гласот на Македонија. Во продолжение да ги проследиме и вести во нашето студио. Пазар со уставот бранителите и осудените за 27 април со уставни измени нема да има. Тоа не го сакаат ни тие. Од она што го имаме како информација од адвокатите кои зборуваме, не сакаат на крај на денот да ги третираат како терористи. Затоа и овој закон за амнестија да се исправи огромната грешка. Со законот за амнестија од 2018 година селективната правда изјави координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата Никола Мицевски за 10 минути на телевизија 21. Мицевски потенцираше дека уставнобранителите биле оценувани да кажат дека имаат направено нешто за да добијат помали казни, не го сториле тоа и не бараат милост туку правда. Затоа ние како пратеничка група по иницијатива на двајцата адвокати ги повикуваме на средба и им укажуваме на забелешките. Се сложи и таа иницијатива е поднесена во собранието на 3 февруари. Првата седница е на 13 февруари, очекуваме дека нема да имаме пречка или некои технички злоупотреби на процесот од страна на Џафери и истото ќе се најде на дневен ред, рече Мицковски.
Градоначалникот Моцински присуствуваше на националниот молитвен појадок кој се одржа во Вашингтон, Соединетите Американски држави. Во текот на минатата недела, градоначалникот на општината Аеродром Тимчо Моцински оствари работна посета на Соединетите Американски држави, во чии рамки тој присуствуваше на националниот молитвен појадок и на средби со високи представници на Стејт департментот или Американскиот конгрес. Како дел од неколкудневната посета на Вашингтон, Моцински беше поканет и присуствуваше на националниот молитвен појадок, на кој освен присуството на голем број светски лидери, свое враќање има председателот на САД Џо Бајден и кралот на Јордан Абдул II. Станува збор за настан кој на едно место ги собира меѓународните представници од различни националности, вери и религии, заедно со членовите на Американскиот конгрес и представниците на администрацијата на САД. Во рамки на средбата, кој Моцински ги оствари со високите представници на Стејт департментот, тој ги потенцираше одличните билатерални односи помеѓу нашата држава и Соединетите Американски држави, кои необходно е во иднина да продолжат да се наградуваат во духот на стратешкото партнерство помеѓу двете земји. На средбите со конгресменот Бил Пасклев и директорот на Меѓународниот републикански институт Пол Маккарти, тој ја истакна потребата од продолбочување на меѓусебната соработка помеѓу двете држави, како во полето на безбедноста, така и во делот на заедничките програми, активисти, но и во делот на меѓусебната поддршка за реализација на заедничките проекти и активности. Овие средби и присуството на важни меѓународни форуми и настани се уште една потврда за потребата од активно учество и проактивна улога во представувањето и презентирањето на македонските интереси, како и одржување на блиски врски со нашите партнери и пријатели од меѓународната заедница. Остварените средби во рамките на посетата на Соединените Американски држави ќе резултираат со продолбочување на меѓународната соработка и реализација на голем број локални и национални проекти, рече Моцински. Закажана е водната седница на Советот на град Скопје за носење одлука за помош на настраданите од земјотресот во Турција и Сирија. За во среда, 8 февруари, координативното тело при Советот на град Скопје, во кое членуваат представниците на сите советнички групи, застапени во Советот на град Скопје, кои настапија на локалните избори за советниците во Совет на град Скопје, одржа состанок на кој се договори одржување на итна вонредна седница на Советот на град Скопје за 8 февруари 2023 година со почеток во 1 часот после пладне за носење одлука за помош на настраданите во катастрофалниот земјотрес што зафати делови од Турција и Сирија, информира преку писмена изјава председателот на Советот на град Скопје Трајко Славески. Градоначалникот и соодветните сектори на град Скопје се обврзаа да достават до советниците предлог одлука за финансиска помош во рамките на можностите на град Скопје, која ќе се достави до настраданите подречја, стои во писмената изјава на Трајко Славески. Општината Аеродром ќе обезбеди средства за настраданите од земјотресот во Турција и Сирија. Општината Аеродром ќе обезбеди средства, рече градоначалникот Тимчо Моцински. Во текот на денешниот ден остварив телефонски разговор со амбасадорот на Република Турција во Македонија, господинот Хасан Мехмети Шекизок. Во телефонскиот разговор изразив жалење и упатив искрено сочувство до турскиот народ за трагичната несреќа која се случи утринава. Истакнав дека на моја иницијатива, а во координација со председателот на Советот Дејан Митевски, во среда ќе се одржи седница на Советот на Општина Аеродром, на која ќе се биде донесена одлука за обезбедување средства од буџетот на Општината. Средствата ќе бидат донирани на семејствата на настраданите од земјотресот во Турција и Сирија. Уште еднаш упатувам искрено сочувство од турскиот народ и посакувам што поскоро животот во погодените градови да се врати во нормала. Нашите мисли се со наши пријатели во оваа земја, а ние понатаму остануваме отворени за помош и поддршка, пишува на својот Facebook Моцински.
Обштината Аеродром ќе обезбеди средства за настраданите од земјотресот во Турција и Сирија на 6 февруари. Обштината Аеродром на 6 февруари исто така ќе има во текот на денешниот ден остварили телефонски разговор со амбасадите на Турција и Сирија. Со длабоко жалење и вознамиреност ја примив ужасната вест за разорниот земјотрес што ги погоди граѓаните на Република Турција и Сирија. Во овие исклучително тешки и тажни моменти за нив, за семејствата на загинатите и повредените од моје лично име, како и од име на сите општини во нивните и нивните граѓани, патувам искрено сочувство, напиша градоначалникот на општината Кисела Вода и председател на Злез Орце Георгиевски. И Македонија во својата историја памети човечки загуби и огромни материјални штети од природни катастрофи. Ја паметиме и помошта од топлината на подадената рака во моментите кога и биле најпотребни. Во такви моменти, ние треба да се подсетиме дека не можеме против природните катастрофи со трагичен епилог, но можеме со хуманост и солидарност да помогнеме. Од тука, како председател, апелирам за солидарност до градоначалниците на сите општини во Република Македонија. Сега е момент кога секој согласно своите финансиски можности треба да ја покаже својата благородност и на дело да докаже дека хуманоста и солидарноста со кои не опишуваат биле и остануваат наша движечка сила. Околу 13,5 милиони луѓе во 10 турски провинции се погодени по земјотресите во земјава, како и во соседната Сирија. И покрај отежнатите услови, постојано пристигнуваат информации за спасени и преживеани од подурнатините. Во Малатаја, која се наоѓа во близината на епицентарот на земјотресот, спасени и 3-годишно дете. Преживело 22 часа, заробено под рушевините на студ без храна и вода. Најнови информации велат дека во над 4300 лица досега ги загубиле животите. Турскиот председател Тајип Реџеп Ердоган прогласи 7-дневна жалост откако најмалку 1650 луѓе загинаа во двата земјотреси што денеска ја погодија земјава, јавува BBC. Прогласена е 7-дневна национална жалост, знамењата на цела земја ќе бидат на половина копија од Зајдисонце на 12 февруари, како и во сите наши национални и странски мисии, напиша Ердоган на Твитер. Турските владени представници досега пријавиле 1651 смртен случај, со што вкупниот број на жртви во Турција и Сирија изнесува негде над 2000. Десетици земји ветија помош, а многумина веќе испратија и спасувачки тимови во Турција. Висококатните стамбени згради се меѓу 3400 објекти, претворени во урнатини во Турција, додека Сирија пријави десетици уривања како и оштетување на археолошките локалитети во Апело. Европската комисија денеска предложи да се обезбедат до 100 милиони евра макрофинансиска помош за Македонија. Со овој предлог, како што истакна председателот на Европскиот комитет Урсула фон дер Лајн и европски еврокомесарот за преширување и до детската политика Оливер Верхеј, се покажува дека Брисел стои до Македонија во тешки времења. Знаеме колку стои, потенцирајќи ја и енергетската криза. Бугарија никогаш не била закана за националната безбедност на Република Македонија, изјавил бугарскиот премиер Галеб Тонев на брифинг со новинарите за случувањата на бугарско-македонската граница на 4 февруари и изголемената тензија меѓу двете земји во последниве недели. Тонев, како што пренесуваат бугарските медиуми, потсетил на реакцијата на бугарската држава во 1990-те, кога се распадна Југословенската федерација и Бугарија прва ја призна Македонија и прва ја обезбеди воена опрема.
Тој нема информации оти и некој граѓани на Бугарија се закана за безбедноста на Македонија. Вели дека е разочаран од реакциите на македонските власти и неусогласеността меѓу зборовите и делата, кои не соодветуваат со барањата на Република Македонија за членство во Европската Унија, но смета дека треба да проложи диалогот меѓу Софија и Скопје. Во лизгање на земјиште, предизвикано од поровни дождови, загинаа 36 луѓе во неколку села во јужниот дел на Перу, соопштија локалните власти. Вилсон Гуртези, службеник за цивилната заштита во општината Маријано Николас, во Каресо, во провинцијата Камана, изјави за локалната радиостаница ЕПП дека се пронајдени 36 мртви тела во одалечените области, наречена Микски. Меѓу жртвите има и 5 лица кои се движеле со комбе. Представници на цивилната одбрана соопштија дека речиси 630 објекти биле погодени од лизгањето на земјиштето, додека мостови, канали и за наводнување патиште исто така биле оштетени. Украинскиот председател Владимир Зеленски размислува за посета на Брисел, изјавува неколку представници на Европскиот парламент за ДПА. Вработен во институцијата на ДПА изјави за голема веројатност во четврток да се одржи специјална седница на Европскиот парламент со учество на украинскиот лидер. Истиот ден се очекува европските лидери да се соберат во Брисел на состанок на Европскиот совет. Се очекува Зеленски да присуствува како гостин. Председателот на Европскиот совет Шарл Мишел го покани Зеленски лично да учествува на престојниот состанок, напиша синоќи на Твитер под паролот на Мишел. Под паролот кажа за кога Зеленски може да ја прифати поканата и прецизираше дека не е можно да даде повеќе информации поради безбедносни причини. Британскиот премиер Риши Сунак е подготвен, се подготвува денеска да објави кадровски промени во својата влада и разгледува опции за значително реструктурирање на министерствата. Објави Times. Информацијата за планирањето промена доаѓа речиси една недела откако Сунак го разреши председателот на Конзервативната партија Надим Захави, откако независната истрага за неговите даношни работи откри сериозни прекршувања на Министерскиот кодекс на однесување. Одел за бизнис и енергија и индустријската стратегија би можеле да се реструктуира за да ги одрази приоритетите на Сунак. Твит на новинарот на Times Стивен Стивфорд, додавајќи дека оделот за дигитална културна, медиуми и спорт исто така може да очекува реструктурирање. Времето во Македонија. Во Скопје 8 степени, во Криво Паланка 2, во Охрид 5, во Кичево 5, во Берово 3 степени. Во Битола 6, во Прилеп 6, Штип 7, во Дјоѓелија 12, во Солун 14 и во Дебар 5 степени. Курсната листа на Народната банка на Македонија гласи 1 австралијски долар 39.81, еврото 61.69 и американски долар 56.41. Во приватните менувачници продажен е австралијскиот 40.48, еврото 61.80, американскиот 57.75. Дали некој земјо мила, дали некој право има, свето име, света црква да ти продава. Дали некој земјо мила, дали некој право има,
sveto ime, sveta crkva da ti prodava. Sranda mi je, aranda mi je, što napravih te. Zlatna zemlja, zapušti pari, ja prodadov te. Sranda mi je, prokleti paji, da vi presegna. Vaši deca, vaši muci, da ne prokona. Takvi prava, majko mila, takvi prava nigde nema. Samo lagi sledski piša, da te izbriša. Takvi prava, majko mila, takvi prava nigde nema. Samo lagi sledski piša, da te izbriša. Sranda mi je, aranda mi je, što napravih te. Zlatna zemlja, zapušti pari, ja prodadov te. Sranda mi je, prokleti paji, da vi presegna. Vaši deca, vaši muci, da ne prokona. Ja prodadov te. Sranda mi je, prokleti paji, da vi presegna. Vaši deca, vaši nuci, da ve prokona. Sranda mi je, aranda mi je, što napravih te. Zlatna zemlja, zapušti pari, ja prodadov te. Sranda mi je, prokleti paji, da vi presegna. Vaši deca, vaši nuci, da ve prokona. Vaši deca, vaši nuci, da ve prokona.
строги полициски протоколи и обезбедување до пред црквата Свети Спас. 3-часовен застој на границата со Бугарија, каде влез чека стотина бугарски државјани и тензична атмосфера на Девир Бајер. Бака помина чествувањето на 151-та годишнина од роденденот на Гоце Делчев во Скопје. Македонскиот државен врв рано наутро тивко му оддаде почит на македонскиот револуционер со положување на цвеќе на неговиот гроб во црквата Свети Спас. Понив тоа го сторија и лидерот на македонската опозиција Христијан Мицкоски, а по 13 часот и бугарскиот министр за внатрешни работи Иван Демерджиев. Владина делегација пред водена од премиерот Димитар Ковачевски заедно со вице-премиерот и министр за политички систем и односи меѓу заедниците Артан Груби, министерката за одбрана Славјанка Петровска, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска положија свежо цвеќе и оддадоа почит на истакнатиот македонски револуционер Гоце Делчев за неговото водечки придонес во борбата за слобода и на македонската државност. Почит додади председателот на државата Стево Пендаровски, како и подпредседателот на собранието Горан Мисовски. А пратеници од владеачкото мнозинство и опозицијата, началникот на генералштабот на армијата генерал подполковник Васко Дјурчиновски, представници од генералштабот и други представници од Министерството за одбрана. Меѓу делегациите кои положија цвеќе и оддадоа почит на великанот Гоце Делчев беа и представниците на Сојузот на борци на Народно-ослободителната борба, подпредседателот Наум Бурески, Елена Јованова, Јуриовска и Јоцко Димитриовски, представници на политичките партии на Македонија. Владината делегација присуствуваше и на богослужбата посветена на Делчев, со која што чинно чествуваше поглаварот на Македонската православна црква, архиска архиепископија, неговото блаженство, архиепископот Охридски македонски господин Стефан, во сослужение со свештенството. Откако заврши официалниот дел на чествувањето на 151-та годишнина од раѓањето на македонскиот великан и револуционер Гоце Делчев околу црквата Свети Спас остана полицијските единици кои го обезбедува гробот на Гоце Делчев во исчекување на бугарските делегации. Локацијата ја надлетуваше и полицијски хеликоптер. Георгија. Никола, што е твоето мислење за ова што се случуваше во Скопје по повод прославата на 151-та година од раѓањето на Гоце Делчев? Јас малку ја гледав на телевизија, но не беше онака како што тие сака да биде. Тие очекува од Бугарија да дојде голема делегација, но отука не дојде голема делегација, дојдоа само неколку. Исто така на границата имаше еден мал инцидент, така да што тие бугарите ја провоцираа македонската полиција и ја скоро може би дојде до тепачка дојде малку, но никоја телевизиска станица не каза само Алфа во другата вечер, додека другите телевизиски станици кај нас се под притисок на партијата и од тука не може да видиш све, да Алфа кажа како се истурка и како тие тројца полицајци зошто да го кажи само Алфа, него кажува другите македонски телевизии. Алфа оди на суд, а овие зема пари од државата. Да, секако Алфа и една друга ми се чини Телма, тие се... И Телма ја неќат сега, и Телма се против. И Телма ја неќат тие, но како се велим, но пријателот мој Коле Чашуле, тој во многу наврати вели дека нас не сакаат владата, две телевизиски станици во Скопје не ги сака, затоа што тие ја кажуваат правината, додека тие кријат, кажуваат само што ќе му нареди политичката
на таа телевизиска станица тоа да кажува, зарем тоа е демократија во Европската Унија, боне? Демократија постои на книга. На книга постои, а нема демократија. До, тие имаше протестира, јас ги гледав, протестира доста бугарски државјани на граница, но не беа пуштени, не ги пуштаја. Да, не ги пуштија, тука имаше... Само... Имаше еден пратеник. Имаше еден пратеник. Yeah. Да, но интересно што е, ови што го каза, како се вели, Алфа телевизија, дека тој ги критикуваше, баш многу добро рече, вие македонците си го продадовте името за 400 тинки, и исто така, тој рече, ако има Северна Македонија, кај ви е Јужна Македонија? Беше баш малку беше мислам јас на наша страна него на негова за против нашата влада. Да. Види, тој не очекуваше дека овие ќе застанат, но овие се уплашија од и затоа беше и тие мерки што ги клава. Му беше страф од имаше најување дека политички организации од Македонија ќе додат на гробо. Дури имаше луѓе се заканувајќи обраниме Гоце со спиење таму. Ќе спиеме во црквата. Да, Мицковски рече, зарем да оваа прослава вака сега со барикади и со полицијски кордони да се слави во овој век. Зошто тоа го прави владата ако веќе тие не му е страф да не ги пуштат луѓето, односно посетителите кои сакаат да положат цвеќе на гробот на Гоце Делчев, тоа вели и јас влегов попсада на полицијата. Да, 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 и тие ги претрасуваа на 4-5 места пред да влезат. Но, интересно е тука, Никола, кога завршија овие делегациите, кога се истреби, ако замина, имаше луѓе до шо... Шо чекаја луѓе, сака да влегува, така? И не ги пуштаја сите, по 4-5 души, само пуштаја. Зашто тоа да се случи во 21 век? И како се вели, ова ВМРО, ДПМН, тие секоја стално вика, дека ова влада е предавничка, предавничка треба да се замени, но тие око не му трепнува, не сакат да чујат, но ќе заминат. Поддржани се од Европа. Да, поддржани се од Европа. И тие, кога и даја веќе ќе замина, тете 24-та година, веќе не е многу далеку, и тие ќе го напуштат тој парламент, така да Мицковски и сега вели и сите други негови партии, дека ова што е сега, ако дојдат тие на власт, нема да биде така лесно. Види, ја донесла земјата во една ситуација каде што... Во една ситуација е земјата каде што веќе ние повеќе борчиме од што произведуваме. Значи, борчот замина... 7 милиарди борчот, општо, сите пари. Замина преку 50 и нешто посто. Да, замина од бруто производот што го има. Нема во Македонија кој бруто производ, нема ништо не се произведи. Све веќе се увозува и компаниите што беа и тие затвараат се селија во Србија, пак сега и од Србија бегаат, бидејќи ете и Србија е под некој притисок од Америка и од Европската Унија, оти не ставате санкции за Русија и тие му го одземат бизнисот на Србите. Поќето е за Косово, дека Србија не се сложи Косово да го признае. Поќето е тоа. Изговорот е Русија, ама е работата е Косово. Да, па кој што напомна ти изговори за Русија, исто така сега изговор употребува дека Македонија се врти кон Русија, но коле чашу не вели, тоа не е вистина, тоа се само политички илузии кои сакат да го напаѓаат ВМРО, ДПМН, нас не ни треба, ние не сме способни, нито Америка, нито Русија, нито била кој вели, ние сме на мала држава, на никој не му сметаме и што помош вели, ние ќе му дадиме на тие држави. Но пријателката моја од Министерката за одбрана веќе подари еден тенк и малку оружје, така да си ја покажа силата колку е силна Македонија и колку може да му подари на Украина. Добро, добро му даде, барем нема да не кошта пари за топењето.
Но джабе да давањето ти рекоа пред еден ден два дека Бугарија го направи своето, му дали повеќе оружје на Украина со цел да се сближи повеќе до Западо и Западо да ја подкрепува, да, и точно Западо ја подкрепува Бугарија, но нас не подкрепува никој. Бугарија се користи транзит, и Бугарија дава оружје, ама се користи транзит преку Бугарија, облегва доста оружје во Украина. Да. Колега, имав едно прашање до тебе, Гоце Делчев, но коле чашуле еднаш рече дека не е роден во Македонија, не е роден во Бугарија, оти не кажат вистина дека е роден во Егејска Македонија. Прво сакам да кажа добро вечер до нашите слушатели, добро вечер и вас. Дал ти Бог добро здраве. Да, точно така и јас многу пати вие зборо ги јам казано, кога денешната влада во Република Македонија не признава македонци во егејскиот дел на Македонија. Со преспанскиот договор ги, точно така, ги поништи. Но, ајде сега да се размислиме. Зашто Гоче Делчев е македонеца, јас не си македонец? Тоа е прашањето, сакам јас и некој од нашите слушатели да преговорат. И ако јас не си македонец, и Гоче Делчев не е македонец, и кој му дава право Република Македонија, влада на Република Македонија да продава Гоче Делчев? Владата на Република Македонија треба да му речи на бугарите: слушайте, Гоче Делчев е роден во Кукуш, Кукуш е денес во Грција, да ојте да обарате од Грција. Имаше таков коментар од Чашуле, но на Чашуле никој не му обрна внимание. Не знам, Чашуле јас го слушам сегош, но јас си кажам моите мислења. Твоите мисли, да. Моите мислења. И седне друго јас да ти кажа шо е работа. Јас повеќе сакам да се задржа за овие дена што се деши, за што ославеа родениот ден на Гоче Делчев. Јас сакам да ја питам и слушателите, и вас. Шо мислите беше ово направено? Дали имате некоја мисла, зашто не ве слушна вас со боне тоа, да кажете нешто околу тоа? И денес тоа се слушува и треба да се задржиме за него. Јас кај ќе си ја кажа мојата мисла. И седне, вие може да се согласите, може да не, може да додајте, може да плюс и минус увеле. Мојата мисла е, Боне, Никола и почитувани слушатели, оти ова цело е измислено. Цело е измислено, зашто ќе ми кажа? Оти денешната влада е умрена. Свршена е, треба да знаете. И ќе ви кажам збор сија. Ке видите оти сија за брго, ке рече оти ке имаме презвремени парламентарни избори. Јас мисля тоа. Може? Не. Ама јас вера 90% оти така ќе биде. Излегоа гјоти се против Република Бугарија. Така е не? Пендаровски, Ковачевски се развикае, вратија неколку назад. Прв пат. Слушате тоа сија. Джамбаски, дој, опуштија Джамбаски, Мара Бунева. Излегоа на јаве не подценуваја нас македонците. Вие сте бугари, да ме не праве оти, не знаеме ние кои сме. И се до тога штија и крепеа. Памтите и зборојте на умоболен Јозаев, која имаше дадено едно интервју на БГНЕСТ, која сигурно како говореше, абе, вие не сте окупатори, вие сте административци, така не? И плюс Гоче Делчев е бугарин, а шо беше друго? И не омен ваше името, не омен ваше уставо, докоа одиша овој ваздух, татко ми, мајка ми, баба ми, дедо ми, сите македонци, подпис даде. Да. Иванов оти нема да прекрши законот, ќе брани Македонија. Декларација
изгласае во Република Македонија, црвените линии нема да се помине, и се тоа што окажваше, отиде против. И сега, овие што рекојат ја оти, оде против Джамбаски, оде против Бугарите, што праве, мислите, оти тоа е вистина, не почитувани слушатели, не. Глуме, саке сеа да му каже на народ зашто се спремат за презвремени парламентарни. И да не се презвремени парламентарни избори, нема цела година, 10, 11, 12, така месеци има. Скоро година. Скоро година. Ке дојде и знае кај му е местото на тие луѓе. И сега тие излегоје, оти гјоат и ја бране току силно Македонија, за да ги врате тие луѓето да гласе за ними. И, почитувани слушатели, сакам да ви кажа овој збор. Ако вие гласате за ними, треба да знаете, Македонија заврши. Во првите 6 месеци, Македонија ли ке га има на светската карта. Таја му е мислата на овие криминалци, почитувани слушатели. Слушате си ја. Ке ги пушче и бранителите што се во затвор си ја. Ке видите за малце време. Ке видите, ке ги пушче. Но, ко ше реку, тие луѓе Македонија га име продадено. Но не може да излезе на јаве оти продадена е. Оти македонски народ, гледате си ја, почна да се брани. Почна да си ја бара вистината. Алав да му е на Александер Пандов. Тој, кога овиду јаска, току луѓе понел да оде, да ослави родиња ден на Гоче Делчев од црквата Свети Спас. Да. Свети Спас. И шо виду тамо почитувани слушатели? Само знако на Кутлеш. Знамењата на Кутлеш. Дали не беа така? Внатре беа, но не многу време ги отстранија. Но, тоа шо покажува? Да, тие се покажа. Но, два. Ама шо покажува тоа? Тоа, не му вели со збор од инија преспански договор ќе поништиме, тие кажува од инија преспански договор не опризнаваме. Кога не опризнаваме, ќе поништиме. Така или не? Јас така и мисля работите, почитувани слушатели. Јас се надевам и некој од слушателите ќе се јави, ќе ни каже нешто, ние што не го знаеме. Очекуваме. Но пред да се јави слушател, да напомниме, да коментираме исто така, изјава не дадоа нито председателот на Република Македонија, нито премиеро, ни потполно ништо не рекоа пред медијата, зошто тоа го направија, му беше страф или не додека Мицковски, зашо даде добра изјава. Зашо е лага? Зашо и овие што и казаеме, а сите лаги? Тоа е очевидно. Да ги гледате како говореа порано и сега како почнаа да говори, а бране Македонија. И вервате? Не, ова е затише пред бура. Да, јас така мисля почитувани. Стефан Пендаровски сака втор мандат. Да, Стефан Пендаровски не велеше. Сите ослушнаме. Гоче Делчев е българин. Умоболи Јозаев, исто така. Сите окажува тоа. И сега обране. А јас Гоче Делчев. Зашто Гоче Делчев тие опродаве која не опризнаве за македонец? Ето, тие. Зашто? Оти, ако кој, Гоче... кој, за кој мислиш? Е, кој се шо опродава? СДСМ. Социјал-демократски. СДСМ-овци. Нас не признаве, се отказае, а Гоче Делчев е македонец. А јас не си македонец. Ете тоа го прави сада, сам го прави под притисок. И јас едни пати и се лута и на вие македонците, зашто не опоткреве да му рече господина? И плюс друго сетне. Зашто бугарите саке да ја празнуваме празниците заедно? Зашто? Ако тие мисле, е го че дече бугарин, нека мисле. Ние не му бараме подпис на ними да ни рече оти го че дече македонец, зашто тие баре од нас да му потврдиме? Што значи тоа? Да му опродадиме. Тоа значи, ако тој е нин, нека се славе. И зашто да дојде во Македонија да славе?
Тој се роди во Кукуш, да оде тамо на родното место да, да ослабе. Шо баре Гоче Делчев да, во Република Македонија? Немат право тие. Богарите треба да ја пуше од грците да обаре. Грците ќе му даде. Точно, грците ќе му даде одма. За Бадија ќе му даде. Без пари. Почитувани слушатели, ето тој е нашиот проблем. Не знам зашо македонците, дали се толку за нас, за народ, не му текнува да се бране. Трче обране, Гоче Делчев, а не опризнава за македонец. Добро, може да му рече, господин Радев, имате споменици тамо од Гоче Делчев во Бугарија. Имате, ја знам. Има, да. Јас имам одено. Во Благоевград има. Абе, има, ако одиш од Сандански за Неврокоп, тамо на Пирилос гора е Гоче Делчев. Тамо близу ја го убија Јане Сандански. Јас го имам видено, имам и слика изведено тамо. Да, да му рече, не треба да тршате во, кај нас. Славите си отамо, ние ќе се славиме дома. Ние не ве пречиме да славите вие. Но немате да натерате, ние со вас заедно да славиме. Е, сега се отказае вие, не повикае, сами ојдое. Почитувани, сето ово е глумење за да не направе нас да реч, да мислиме оти и тие, а бране Македонија. Не, почитувани слушатели. Јас сакам да знам шо и подобри, шо окладоа името Северна Македонија. Сакам, нашите треба да опите Европа и да опите и Бугарија. Кажете ми, и Грција, кажете ми си ја вие, шо е разликата, шо сакате да биде Северна Македонија. А не Македонија. И за шо сакате си ја Европа да влезе Бугарите во Устав? За шо? И сеќе да кажу од тие, но тие име план. Тие име, тие гледат напред. А нашите гледат назад. И кјутат и назад одат. Па, јас мислам нема искуство. Не знае да се бране. Не мисли, Георгија, дека не знае да се бранете. Па, гледате, овие денови, како се вели од политичарите и политичките партии, не рекоа ништо, но способните професори во Република Македонија, да напомниме дека Жежов е способен професор, дете Бегалето од егејскиот дел на Македонија, тој даде доста убава историја и вистина за Гоце Делчев, но кој го слуша? А па тоа сакам да ти кажа јас. Па тоа, зашо на Европа не може да му каже нашите, на Урсула кој ќе дојде, или тој тие кој ќе дојде тамо сја, кој ќе има нешто да се за да го лапне, везден ке оде греде. Ушто кога беше преспански договор. Тамо живеа во Македонија тие луѓе. Така или не? Да, секогаш имаше. Зашто не прашат? Многу. Просто прашање. Господине, каму е на тој, на тие што се... Господине, можете да ни кажете, зашто не сакате да влеземе кон македонци, сакате да влеземе со другиме? Шо е причината? Шо е причина? Зашо? Шо ќе ви направи името Македонија? Ние сме истите луѓе. Или македонци влегуваме, или со, без име, па истите луѓе сме. От името се плашите, не од луѓето? Зашто тоа не му влезе? Да каже оти, шо е причината? Шо е причината? Шо саке да го избрише името Македонија. Причината е таја. Оти, штетата што га има направено, сите овие луѓе што се околу, доеде, цела оваа земна топка да продаде, не може да плате, Македонија. Штетата што има направено Македонија. Не се доста пари. Колега, тоа нуме од Темовчода пак на Жежов. Жежов многу добро му каза дека Бугарија се уште со поделбата на Македонија сака да
да ја уништи Македонија, има пробано на 3-4 пати, тој рече дека не успеа, но и овој пат Бугарија нема да успее. Но, ја се вело тоа, нема да успее. Никогаш нема да успее. Зашто? Македонија е зборо Македонија, никој не знае што значи. И колку стари е. Нека излези кој професор сака. Јас јам читано книги, има варианти 3-4 различни. Ме разбераше работата? Кога нема една варианта, една. Коле, Темелковски, тој е, нема друг. Ме разбираш? И така. Ама тоа, земја е на богатите, земја е на тоа, земја е на воа, Македонија. Од дијапон излегува името Македонија. Никој не знае. И најстарото е. Кошо имам создато луѓе, само Сонцето е постаро од Македонија. И цивилизацијата потекнува од македонскиот народ. Ако сега, затоа го држе на ниско, не сака да му даде чанчи, зашто македонскиот ум е различен од другите. Тоа треба да го знае секој еден. Колега, уште еден друг професор исто беше на Телма телевизија, тој направи превод, направи своја книга Македонци, и тој многу добро кажа дека јас се послужив, вели, со историја на 38 земји во свето, што бараше содржина за Македонија. Како 38 земји во свето може точно да пишуваат за името Македонија, за Александар Македонски, за македонците, но овие другите наши комши не сакаат да чујат, вели, вие сте производ од Тито. Да, а не богарите. Сите комшите. Чекай, малце дајме подлабоко. Да. Така. Јас сај ке зборам. Јес, имаш право. Лорд Овен. 91 година рече копилето оживеа. Кој ја рече тоа, не ти? Лорд Овен. А, кој е? Од Англија. А. Англија нас не неки. Треба да видиме јасни. Англија не неки. Точно, да. Така. Сега, Англија се тргна од Европска унија, ама трга конци во политиката. Франција трга конци. Германија трга конци. Значи, ни Франција не сака, ни Германија не сака, ни Шпанија не сака, ни Англија не сака. Ни Америка не сака. Сега, еве, видов, денес слушнавте што ни дава 100 милиони. Шо е тоа, Ѓорѓи? 100 милиони што ни дава Европа? Лижалче, гласајте за промените, ќе влезете во Европска унија. Демек, 100 милиони да му дајале на луѓето да за струјата, дека била многу скапа струјата. Значи, колку ефтино сака да не подкупат. А Лорд Овен, тој беше што преговараше за името. Првио. Тој рече, копилето се разбуде. Рековме умрено, ма стана. Мислеме го закопавме, ама стана, рече. Сега, Македонија точно е, стара е, има Библија, има историја, но за жал сега дојдоа едни предамници големи во Социјалдемократскиот сојуз. Да се вратиме назад, после ослободувањето. Значи, многу народ кој се насели од Беломорскиот дел беше однесен во западниот дел на Македонија. Тој народ. Значи, беше однесен за да се потисни, да не дојди албанскиот народ мнозинство. Но, со текот на времето, и работеа во тоа време, работеа, например, да има баланс, да нема како сега, шо еве. Сега, утре, чекај, утре, заутре ќе имаме поќе албанци министри. Сеја имаме. Не, чекај, уште ќе имаме сега, кој ќе влези Таравари. Точно, Ѓорѓи, е во право. 710, 10 се албанци, 7 македонци. Тројца се појке, јас да, тројца се појке. 710 се. 11 ќе бидат со 10. Албанци ќе бидат 11, 10 македонци. Сега, ова, Ѓорѓи, што го велиш ти, демек, што бранеа толку,
Тие може на Джамбански да го истара Джамбански и кога беше за Мара Бунева. Ако сака, и тој Костадин Костов. Така, може да ги истара одма. Но ова беше едно масло пред народот, пред гласачите, ја ние се грижиме, а тие се поставени за Македонија да ја разнебитат. Тие се за тоа. Ти, не може тие да му речат на, на Европска унија, чекајте бе луѓе, ова не може. Не, тие се за тоа клаени. Пари задал за тоа. Ама тие се кладени од Европската унија. Да. Да, тоа треба да знае. Оти, кога ти вели, слушај тоа си ја, извини ме. Боже, повели. Кога излегва албанецот ти вели, ќе отворите устафо и орал ќе играте. Албанецо. На една дебата шо правеше еден албанец. Сакате, не сакате, мора! Албанецо. Сега, е како може македонскиот народ да трпи? Јас се чуда. Ени ме предежи, извини ме, Боже. Не, нема грешка. Те предежи, и никога нешто сакаш ти да кажеш? После. Не, а? О, и, разве, и предежи. Се. Јас не му верувам на овие. Во ова што толку грижа оденаш дадоа. Не, тоа е глумење, глумци, но даваш ти почит на гроб се оди, а тие хеликоптеро врти над нив. Така. Полициски хеликоптер врти над нив. Кој ги бранеа? И од кој се бранеа? Кој беа? Тие се бранеа да не појдат македонци. Тоа беше. А не е дека ќе дојде од Бугарија или ова или она. Тие се бранеа да не појдат македонци. Оти имаше најави дека ако дозволите да има нереди од бугарски... Е тоа Александр Пандов го рече. Ама не сам Александр, им излегува тие многу и им тие рекоа дека таму ќе спијаме. Александр Пандов рече, се сите добродедени со добра намера. Ако мислиот и ќе дојде со провокации, со табли, со тие да праве, тогаш не знаеме што ќе се. Рече, па... Во истото време, да речеме, во Македонија се прославуваше роденден на Гоце. Така? Тие чукнатите бугари, што се кажува бугари, појдо ги прими Европска унија. Еврокомесару и прими. Значи му се жалеа во Македонија, не биле третирани како... Луѓе. Боне, шо ти реку јас? Оти, зашо на Европа не му рекуе, шо ти реку јас ка? На Европа. Кој да му речи? Нашите. Кој наши бе? Се плаша нашите. Кој наши? Нема наши, албанци се. Абе, како? Владата нема? Е од албанци водена. Јас како нема? Има, Мишковски. Па беше Александр зборваше. Знам. Во парламенто. Знам, не, е. На Европа. Александр јасно му кажува. Да, многу пати, да. Слушай, шо сакам јас да ти кажа јас во ти? Македонија оказа само Срцето е постарло. Оди во Латинска Америка, во Бразил, во Амазон, има град Македонија. Има град, што се кажува Македонија, во Бразил, во Америка. Така или не? Немам чујано, не знам. Јес, туга е. Сеа, тој град има историја. Јас имам читано на грцка историја. Аргонавтите, аргонавтите што ја кажува. Тие кажувае, оти, одеа обарае златното руно. Во старите, златното руно. Тоа беше таму. Поминаја крез една река, што имаше мали риби, ако се клаваше рака да вели во една секунда, коска ќе оставаше. Тие се пераните во Amazon River. Да, има такви риби. Е, перани. Јас имам читано на историја. Ама и сега ги има тие риби. Е, овкос ги има. И сега дојде, излезе во тоа место, најдоја македонски, што се град што се вели Македонија. Исто така, кажи ми во некое место што најдоје грцко, што најдоје бугарско, што најдоје руско, да ископаш во земјата да е кажува за Русија, да кажува за Америка, да кажува за Англија, да кажува за кој да биде. Кажи ми, никаде. А,
дека да копнеш, ќе најдеш македонско. Розета Стон, камен на Розета. И многу други. Оди во Египет, се е македонско. Да, камено на Розета, да те прекинам тука, точно така, е пишуван на битолски диалект. Јес, ама, па, шо сакам да дига? Оди во Грција. Грција, Грција е направена само за еден начин. Јас да ви кажу за шо. За и Албанија. Гледаш кај и меделено, морјето, Медитерано и Адриатико. Морјето. Го име тија, за да запре Русија. Неа тргаме мака само и само за Русија. Оти нашите борци барае помош од Русија. Русија на никој не му има помогнат. И затоа американци ни ја крадоја Грција. Ние беме македонците дуро Пелопонис. Знаеш, оти во Пелопонис има место што се кажува на македонски јазик. Пелопонис не се кажуваше Пелопонис, се кажува Мореа, море. Има многу места таму. Сите села се менати, ко кај нашо имена и таму имена е. Македонија, јас имам одено во островите таму, имам најдено историјата македонска во тие острови. Два пати беа под македонско влијање. Закинто, Кефалони, ја, и Таки, има едни, не ми текнува, шо се. Таму беа сите македонци, целото време. Овие хулигани си, а шо и кладое, шо веле оти, грци, етник нема грци. Елини нема етник. Овие се основани 1829-30 година. Тука се бугарите, не се многу далеко. Бугарија кога е призната како држава. Во близина се. Шо направија? 19. век се. Аделија Македонија, морјето, виде камо да дое морјето на грците, и Албанија од Србија, Албанија Србска беше. Да. Морјето. Србија има, оти ние валеме кога и русите. Да го запре пато, да не има излез Русија на морето. Ето, ето тој е проблем. И затоа сија Грција и кради и лажи, ама мора да поддржве. Во Грција беа, знаеш ти, кажува, затоа е кладе Гришјанц. Е збор криминалци, арами, не знам, талјански збор или некакви. И затоа окладаот и таму имаше луѓе кој одеше таму, или сакаа да го убие, или се да го украде во кај Ипир таму некаде, разбра. И окладое Гришјанц. Нема етник грци. Во Грција се собрани. Јаска историја грцка имам читано. И кажвае, сите со фесој беа, сите со фустани. Кај е грцката цивилизација стара? Никаде. Е, па таа се треба да имат македонска да. Парфио, председател што му беше, името му беше Кастриоти. Албанец. Тоа е, немаше Албанија. Значи, тие беа дојсени од Кавказ. Албанија името го зе 12-та година. Да. Тоа е, тие беа нико... И мињата му и знам. Рига Ферео, Мјаули, Канари, тие беа едни, арами беа тие, колокотрони, арами беа тие и клаве да и славе грците. Е, разбираш? Но... Добро колега, од историја да се вратиме на политиката, на прославата за Гоце Делчев. За Гоце Делчев, да, така треба. Јаска, реку, оти. Гоце Делчев треба да нашите да му рече на бугарите дојдете да зјат од Грција. Ние не одаваме. Немаме право да одаиме. Нема е тие право да одаде. Гоче Делче. Добро, во близината на црквата, Свети Спас, тука имаше луѓе, но најмногу имаше една млада организација која се викаат Комити.
комитетите не знам дали ги виде, ти боне само тие, нема страв, тие излегува, само со знамето од кутлеш. Е, тие се на, што ти реку, Александр Пандов. Не, не, ком, не, не комити се навивачите на Вардар. А. На Вардар тимо, навивачите, тие да. Се нејќат со владата. Да, тие, а уште на еден спортски надпревар рекува дека ќе излеземе против. Тие излегува со сите знамења на Александар Македонски и не знам дали ќе направи Грција поплака, нито пак владата, нито полицијата ојде да му ги отстрани знамињата од Кутлеш. Тие имаше интересна работа, види, во исто време, додека имаше расправи на границата, во Благоевград го... Кршија джама на Вапцаров. Да, ова културниот центар шо е, го искршија. А во исто време бугарската влада упатува протестна нота и нападја Македонија. А тие кршат таму. Да. Кој вол, кој јагнето? И мислам, овој Максим Димитриевски... Градоначалникот на Куманово. Да, отиде во Бугарија. На телевизија. И го гледаше Ѓорѓи тоа? Не го видов, а знам, малце го видов. Не го видов јас, не. Значи тој му вели зборува, знаеш, и тој му таму вели како рече не смеам, бугарите не можат да влезат во Бугарија, демек се во Македонија сака да кажи ние сме демократи и тој му вели па извинете, јас не правев проблеми. Јас регуларно влегував, не правев проблеми, му вели, зато влегов. А ако правев проблеми, секако и вашите граничари не ваше ме пуштат. Значи, јамана, банг. И после му вели, бугарите ќе влезат в устава во Македонија, кој ќе ја признаат бугарите баба ми. Нека е попотекло тука, македонка, да кажа. Да, ова на телевизија го рече. Таму, во Бугарија. Дес вервам и Максим Димитриевски ќе ја спаси Македонија. Страва му е на нив од Максим дека ќе му повлечи многу од Социјалдемократскиот сојуз. А, тие се радве со Апасиев. Апасиев оди да оништи Македонија, Максим Димитриевски ќе спаси Македонија. Апасиев е многу мал. Не се плашат од Апасиев. Има уста зборува, ама не, нема сила. Ама, Апасиев, да му знаеш бекрејанто, тој е шо окутна во Мароде Памане, со Шарената револуција. Тој му беше... Кавеле советник на Катица Јанева. Тој му беше. Тој ја направи Катица Јанева да пре. И сеа оди за Македонија. Катица Јанева беше да истури Македонија. И тој му беше со неа работаше. И сеа. Но и тој оди да тргни гласачи од ВМРО ДПМНЕ за да слабни ВМРО ДПМНЕ. Ама Максим Димитриевски, јас кај мисла, бонево ти, ова Максим Димитриевски е со Бранко Црвенковски. Да, да. Бранко Црвенковски оклада тој. Во Социјалдемократскиот сојуз постоја сега струи. Кавги има внатре. Има кавги. Ама не полиција. Зашто одзеве албанецо коалицијата направи? Која име доста? Не се сигурни сака да останат на влас. Знаеш шо и чека. Да. Тија си ја му име ветено на ни многу работи, но не знаеме нија. Не знаеме нија. На прво место тија беа шо сака да урне владата. Еден од алтернатива, тој Реджепти Кастриот. Кастриот Реджепти. Кастриот Реджепти. Тој го купија. И изгубија. Тогаш сакаа да турне владата и вие, вој таравари, мајмуно. Јас се реку, секогаш љубела, еш, со рака, не се гали. Треба да го знаете. Јаска се надевам оти македонски народ сега е на страната што обрани Македонија. Сигурен си за тоа. И Мичковски треба да добие појки од 60 пратеници. Нека и клади и ними во владата. Е, нема сила. А, која ќе дојде да гласаме, нинте ќе седа таму само ко светица.
Не бе, не. Малку се 61 пратеник се малку да да се промени. Не бе некоја 61 од 60 нагоре. Од 60 нагоре, од 80 нагоре, ти ако има од 80 нагоре, тогаш овојде и преспанскиот договор. Па, пуни, и уставо и сите. Сега да не говориме нешто што не може да биде. 80 како може да биде? Не, тешко е за 80 пратеници. Ја можеме ВМРО да помане најмногу што може да зева 63. Да. ВМРО има нека изева 603, доста се. ВМРО има од 450 до 480 илјади гласачи. Гласачи, да. Така има. Ја, ама, ајде кажеме тие неопределените, ајде кажеме тие што не излегле на двор. Не, за, не, ти викам, не, тие се луѓе да речеме кои гласа редовни се за ВМРО. Да, говориме правилно да ВМРО ДПМНЕ не изгуби на изборите. Не. Тие добија. Ама, требаше да направи коалиција. Така не? Да. Тоа да кажем. ВМРО ДПМНЕ, но сега јас мисля, и тие што спие за спаните, што не знае за што се родени, за што живе, ќе му дојду му и нани да гласат, за да спасе Македонија. Јас така мисля. Така ми има. И јас си сигурен, оти ВМРО ДПМНЕ, ќе има повеќе од 60 пратеници. Тие што гласаја, која беше Никола Груевски, 60 и колку и два пратеници имаја. Да, 62. Ке се врате назад. Добро, а денес беше во посета председателката на Мађарска. Да, во Македонија е прими Стево Црвенковски. Ова е Пендаровски. Пендаровски, не Црвенковски. Почина Стево Црвенковски. Долго време. Одамна е почина. Стево беше министер за надворешни работи. Да. Мислам, тој беше пред Илинка Митревска. Така нешто. Пред Илинка беше, да, почина. Во последно време веќе очекува, се гледа, очито е дека Стево Пендаровски сака втор мандат да биде председател. Така. Таа че пријател од твој сака да има мандат фул, цел мандат да има. А Кутрио не го бидва. Е сега, внатре струењата се, а Таче и Оливер Спасовски се заедно. На иста страна се. Од исти град се тие. Речи, мисла, Оливер Спасовски не е осака. Не, не, заедно се, заедно се. И, игра. Игра на таква карта, ма се заедно. А, на Таче му викале Чурано. Не знам. Е, Чуран. Чуран напрекар. Јас не знам. Е, прекаро му е Чуран. Значи, мисир. Чуран, знаеш шо е? Мисир. Знаеш шо е мисирка? Тица. Абе, мисирките, а не е шо бе? Тица, радари. Тиците. Не. Мисирка. Абе, мисирки да не дома и ранеме во зима и колеме. Во снегу во зимата. Не, турките. Турки. Има други. Пајко, ко пајки се тија. Не бе, Јорѓи, мисирка е едно, пајка е друго, чурка е друго. Турки ше викаш. Тие се друго, башка се. И знам, тие се, вие се големи. Остај, зошто ти се? Дај да не се расправаме. Да не се расправаме за животни. Ма така му вика, напрекар. Значи, носо испуштен, има тие носо и шират крила да ќе нападја. Така, црни... Тие трче и помалите деца и брка. Е, црни со црни пердови, има и бели пердови, и вода ти пеат. Клук-клук-клук-клук-клук-клук. Како гаските нешто. Така. Се, тие сакаа втор мандат. Европа му обеќава се и се што само како и како да протнат она што му треба на Европа. Да протнат уставо треба. Му обеќава се и се што новие и сега овие турка. Сега, јас мислам дека тие се свесни оти не можат тие тоа да го сторат и ќе направат, може би затоа и му дава на Албанциве да влезат мнозинство министри за тие да го спроведат тоа. Јас мисля во не, ваа е работата. Мисле колку појќе време ќе го излаже некој од та пратеникот во Мароде помене да се врати назад кај ни, да дојди кај ними.
Да. И затоа си ја почнае, што реку јаска, почнае да глуме. Јоа ти не ја саке Бугарија. Не, тоа е глума. Је, је. И со тоа ти ја мисли, ако се надеват, оди, не ше ке направи. Но не, колку оде, оде го полошо. Е, гледа си ја, оди, шо направи. Арсовска, мислиш ти, не за пари за вие работи, шо направи до сега? Не да земи Арцовска, меѓутоа Арцовска е која однесо и прочита книѓе во Америка и од која се врати од Америка, таа е сосем друга. Е сеа пуни сеа ќе му дај право на тие. Арцовска работеше во Светската банка. Да. Така, оттаму дојде. Светската банка е приватна. Yes. Ма ја шо мисла оти, Арсовска беше наместена ВМРО да га клади и да работа за СДСМ. Оди таа одма која влезе и почне да ја брка тија. Шо беа? Можно, не, yes. Отко се врати од Америка почне да ја брка. Појде на посета во Америка и ко се врати и скроз друг лис. Заврте друг лис. Ама сеја почне да ја бери. А сега касно е. Сега, да не видим дека е, и повика, преговорија, и тие излагоја си јас незадоволни со Арсовска. От и тие приватните басови ќе ја пушти па да работе. Па мора да ја пушти, сака неки, треба да ја плати луѓето. Ама видете, а шо направи? Пули, која ја виду јас, која виду Арсовска јас, во, со главенјо на Инфомакс телевизија, тој као веле ја на Киевски, или ми... Палчо. Палчо и тој друг као... Стефче. Стефче. Сони. Јас кај јас и реку, да це. Оти тие луѓе, знаеш колку работат тие за да оштуре во МРО? Тој као веле исто Филип Петровски. Да, Филип, и да. И денес беше на интервју, е, се покажа. Знаеш што рече? Тој сака да се смени уставот. По друг начин не рече така. Рече така. Ние мора да влеземе во Европа. Што значи тоа? Треба да се смени, да смени уставот. Филип тоа го вели. Јас, денес, още, јас ја колко ќе го кажи. Но, тогаш рече, ќе се отворе границите. И ние ќе се замешаме со другите. Со Егеј и со Пирин. Јас сам си направи прашање донео, сам, да му рече така. Господине, не ме слушате, јас си говорам. Отворени се границите со Грција и со Бугарија. Замешани се тие двете Македонии? Ајде, кажи ми. Дали тие се... Вака, ајде еден пример ќе земе. Но, шо кажи ми... Да... Чекай, еден пример ќе земе, вака. Например, Полска има голема територија од Германија. Така, има земено. Не знам. Има голема територија, Полска има од Германија. Сега, Германија е на сила. Така, во однос на нас, Германија е сила. Ета и Полска е во Европска Унија, и Германија е во Европска Унија. И Полска е во НАТО, и Германија е во НАТО. Оти Полска, не, Германија не се побара таа територија. Ама тој, истина зборови кажа, така не знам. Тоа јас реку, сеја, да го опитам Филипче, ако беше така, сеја требаше Бугарија и Грција да биде замешани, македонците. Како го лаже народо? Види, постои, да речиме, Ѓорѓи, постои ДНС, по-слободно е да влегва. Влегва со лична карта. Така, по-слободно е да влегва, излегва. Постои сега, да речиме, од Леринско, од Костурско, многу чупина се мажат во Македонија. Претежно Битола, Прилепско, многу чупина. Има бракој. Во последните години има многу бракој направено. Јас од Неврокоп, најду таму дја отиду и керка му беше мажена во Македонија. Да, има многу, има многу. Но тие нема да дозволат Македонија да се соедини ако не речат
да му дај благослово Англија и Америка. Да. Не, тоа е тоа сакам јас да му кажам. Ова што е Европа, ти си стури, не може да тера вече. Види, ни... Но и Југославија си стури. Така не. Ниједна империја не останала. Но, ке си стури, седна, па ќе биде тие одделени. Ние треба да изработаме. Самите да влеземе во Европа. Со нашите услови. Со нашите закони. А не да му дајме се и седне да обараме паназа. Па ќе влеземе, рече, заедно, ќе направиме референдум, рече, ќе си взяваме името паназа. Направиме референдум да не одајме името. И рекоме не одаваме името. Ама, ни озеа името. И седне во, која ќе ојме во Европа, да ме, натио, седне ќе ми одајш ти паназа. Па ако јас го имам, господине, зашто да ти одава? Дали ме разбираш во не? Дјоѓи, види, Европска унија, која влегуваш, многу ми мислиме дека ќе влеземе во Европска унија, ќе дојдат пари. Кога влегуваш ти во Европска унија, и врапците ќе носе, ќе лите и ќе пушва во Скопје. Не, ти се одрекуваш од свој, како да речам, едноставно суверенитет. Ти си под нивна команда. Така, на тој тие бе што се во Европа што влегува, тие се сите мафија, олигарси се. Така. Сите си тие олигарси, сите работа за џепо. Работа за друга група. Значи, ние треба, ќе дојди, ние треба да потпишиме дека добро воздушниот простор го ослободуваме на вас. Пример. Пример велам. Така. Рудните богатства се под ваша контрола. Пример. Такви услови има. И суверенитетот е под нивна контрола. Е се, ако дојдиш да излегваш, ти треба да преговараш да ти дадат тие суверенитет, значи да те признаат. Па сигурно си под повера. Така. Види, Англија да речеме му зеде доста време да преговара која ги држеше конците во Европската унија. Му зеде доста време. Но Англија, Европа изгуби тука, оти Европа бараше банка да шо е, како се вика... Англија не си даде и парите, си држеше... Не, Ѓорѓи, тие пари, не. Парите што се на Европска унија се во Англија. Банката е во Англија. Банката е во Англија. Така? Значи, сите трансакции што влегва во Англија. И Англија тука заработува пари. Тоа се трансакции со милиарди, милиарди. Европската унија се сите криминалци. Да ви кажа зашо. Не ја знае тие која е Македонија. Како не ја знае? Не ја знае која е Бугарија. Зашо веле да ја клајде? Шо се интересира тие за Бугарите да ја клајме, а нема Бугари? Ко што рече и Тодор Петров. Во Македонија нема Бугари. Во Бугарија нема Бугари. Ме разбираш? Зашо саке тие која знае оти Бугарите не се македонци? Ние не сме Бугари. И ти вели, слушате ја шо вели Бугарија. Не е криминалство тоа. Ти ја вели ме правината. Да, кажа. Може да речи Бугарија, оти ние сме македонци. Дека а не ние сме Бугари. Дес, ги примаме. Зашо во Бугарија појќе македонци си. Ама началата што се на која основа е оформена Европска унија, треба поштовање на човечките права. Кај се човечките права на македонците во Бугарија? Екзекли. Така? Сега. Нали шо? 18 пресуди. Пресуди? Да. Ниту една не признава. Ама нали што таму не му признава, нас не напаѓа, а Европска унија ги поддржува. Зато што ти веле, Европска унија е се криминалци. Ние не треба да сакаме да влеземе во криминалци. Со кое право тој ги прима? Овие двајца беа, мислам, од Охрид. Еден од Битола беше, и уште еден имаше, ги прима еврокомесаров во Брисел. На дену на чествувањето тие се жалат дека никакви услови немале во Македонија. А уставо на Македонија е токму препишено од Европската унија.
Значи, най-демократски устав. Албанците ти вели, македонците има направено геноцид на албанците. Абе, Македония никогаш не беше на влада, на власт, да направи геноцид. Македония е всекош подробство. Да, да. Вот, Александър, на вам е това подробство. Европска унија не знае, ако не знае, треба некој од нашите да може дојдете тука, седните да говориме, бе, мајмуни едни. Така јас, ако си ке му реча. Е, мајмуни ке му реча, седните да ви кажа јас. Тука, тамо во Пела, кој се роди? Александер. Кој е Александер? Грцки? Ке ти рече ти ја, грцки. Донесе ми карта. Отишу имаше Грција во времето на Александер. Донеси ми да пиши, имаше карта, нели? И јас ќе му занеса Македонија сите. Одни писана, ја има Македонија. Да ми каже дека имаше Грција, дека имаше Бугарија, дека имаше Србија, дека имаше Германија, дека имаше Италија. Тија беа Рим, Атина, Циба, Коринт. Тија беа. Македонија имаше царство. Кажи ми во друго место дека имаше царство. Види, не знам дали го виде ти пријателот твој што е... Кој? Јас имам многу пријатели. Ефтов. Имаше едно интервју имаше Ефтов. Со... Не, овде доби понос. Едно интервју имаше со еден професор кој предава меѓународна историја, оди предава низ цел свет, словенец. Мислам, името му е Пиреј, така нешто. Презимето Пиреј. И тој го прашува, демек, може да го осетам Васко дека по зборовите не беше задоволен со одговор што му го даде професоро, така? Во врска со Македонија, значи се зборуваше за Македонија во текот на Втората светска војна. И тој кажува дека, вика, ние... Вие му вели, ние словенците и вие македонците, ние бевме вели најдолу во теко на Втората светска војна и Србија имаше стагнирање многу. Додека вели Хрватска и во Босна беа главните борби се воде. И тој го прашува како му вели, зошто не дојде човек во јајце, кога беше, кога се оформуваше Југославија тогаш, во 43-та година, и тој му вели да знаеш една работа. Дека вика Методија Шарлов работеше против Македонија, а беше начело на комунистичката партија во Македонија. А работеше против Македонија. Тој работеше, вика, Македонија да биде со Бугарија. Значи, овој професор што го зборува, ова го зборува од тајните документи што се отвараа сега од Англија, што има земено за Македонија. Не само за Македонија, тоа има земено многу тајни документи. Така, сега веќе се отварени, тие слободно се земат. И го прашува тој, овој му вели за Апостолски. Апостолски му вели не беше за да оди во Србија, беше за да оди во Солун. Овој професор му кажува, ова се вели во документите што се на Англија, вели. Ова пише. Јас ти го кажувам, вели, што го гледам од документите. Меѓутоа, вели, ко дојде, Англија сакаше да ја пороби Грција, Македонија, Србија. Требаше да ја пороби во 45-та година, вели. Значи, требаше да влези во рат. Но, вели, Русија знае дека Советскиот сојуз не може да ратува, вели, да ти заврши, само што заврши на рато, ама беа свесни дека партизаните во тогашна Југославија ќе му дадат отпор, вели. И затоа не влегоја. А влегвањето беше, вели, за да се задржи да падни комунизм во Европа, да нема комунизам. Но, вика, Черчил сетне свати дека ќе влеземе, ама како ќе излеземе? Ќе биде тешко. Значи, човеко кажува како луѓе, овој Шарлов, Шаторлов, Шарлов, вели, тоа му беше прекар на него, вели, по Чарли Чаплин.
Таков човек беше, вели, лажеше. И сетне, вели, кога овие од комунистичката партија, значи кога веќе го открија, го тргна и тогаш почна, вели, народот во Македонија да се крева, да се ослободува. Черчил, вели, не сакаше да слушни за егејскиот дел да се припои кон Македонија. Черчил, вели, тоа не сакаше да слушни. Сега, да слушнем една песна и ќе продолжиме после. Слушаме. Gordo pe
pjesni gordo peme. Христијан Мицковски, заедно со четворица членови од извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, пристигна до гробот на Гоце Делчев и положија цвеќе. Председател на ВМРО-ДПМН Мицковски посочи дека не гледа проблем бугари да дојдат и да го слават Гоце Делчев, но не како бугарски револуционер, туку како македонски. Одговарајќи на прашањето од бугарски новинари, им порача дека нивните политичари се естрадни циркузанти. Вашите политичари не враќаат во средниот век, а не носат, не се носат со 21-виот век. Наместо да зборуваме за вештачка интелигенција, размена на технологии, тие не враќаат во средниот век. За да соберат ситни поени, бугарски политичари кои за да соберат ситни политички поени прават себе си тоа што не треба да се права. Тие стануваат естрадни циркузантни од политичари, рече Мицковски. Тој на новинарите од Бугарија им посочи. Пријателите можете да ги бирате, соседите не можете. Треба сите да се почитуваме. Ако сакаме да градиме добри односи, со негирање на македонскиот јазик, култура, вие не можете да ги почитувате. Па доколку тие одлучиле да го слават македонецот Гоце Делчев, не гледам зошто не им било проблем. Ние сме миролјубив народ. Секој што доаѓа со добра мисла, го почитуваме и го очекуваме да не почитува, додаде Мицковски. За македонската јавност порача дека ова е чуден ден за него во кој се испреплетуваат испреплетени две чувства. Две чувства се развиваат кај мене. Прво, чувството е нормално, чувството на почит кон македонецот, кон великанот Гоце Делчев, тоа што го сторил за Македонија. Затоа што го направил за македонскиот народ во својата, би рекол, бурна животна приказна. Ние сме горди што имаме еден таков човек да ги славиме и дел од нашата историја и нашиот македонски ген. И тоа е чувство на задоволство и среќа кај секој еден чесен и честит македонец. Без разлика каде се наоѓа, дали е денеска овде во Македонија или насекаде во светот, кажа лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Додаде дека во второто чувство му е разочараноста. Чувство кое кај мене се создаде денеска чекорејќи од она прва барикада преку втората барикада до овде. До оваа црква и наместо да се сближуваме, наместо да се зголемува нашето пријателство, ние денеска, за жал, сме поделени од кога и да било полошо од нашата историја. Денеска имаме безбедностни мерки од прв степен. Хеликоптери налетуваат, како во воени времена. Навистина жалам, што сум сведок на сето ова и навистина жал ми е што ќе останат уште ден повеќе онаму каде што се ова влада на дуј поддржана од Социјалдемократскиот сојуз. Ова е власт пред 68 месеци. Ветуваше живот и пред 68 месеци ветуваше дека Македонија ќе ја донесат во Европа. Денеска ние сме според нивото на корупција како држава рамо на рамо со Тунис, Сутинаем, Индија. А во сите останати параметри сме последни во Балканот. И за жал никогаш подалечни со нашето соседи од тоа што сме денеска, нагласи Мицковски. Thank you.
sami kapar prospini, teški se kod tvojte planini, plače srce od tri strani. Ето една убава песна од Гоце Николовски, Ѓорѓи Бисер Балкански. А, значи, од Никола спомна порано, од сите присутни, значи, ни Стево Пендаровски, како преседател, како врховен командант на војска, абе Ѓорѓи не даде изјава. Па нити Ковачевски. Новинарите го прашва, не му даде. И пази, не му дозволија на новинарите да влезат натре. Никој не смеаше да влегува. Само му дозволија да влези на македонската телевизија шо е. И не ја викаја македонска телевизија, национална телевизија викаја. А не ја велеа македонска телевизија. Значи, само тие имаја право да влезат. И Христијан, кога излезе, даде... Значи, интервју, која го прашува, и човекот едноставно, како што прочитав, и така беше, тоа го рече,
дека две чувства имам. Едното чувство сум горд што го што сум овде да присуствувам на прославата на човекот кој даде многу за Македонија, за Гоце Делчев, а второ е, вели, сум разочаран што ова уште поќе не дели, вели, со толку полициско обезбедување како воена состојба да е, вели, во Македонија. Да, боне, јас не може да разбера што беше ова нешто да дојди, ти се чини, очекаме третата светска војна да спречиме. Јуди лани. Сите, цела полиција. Лани, кога беше прославата, му викаја уа. Но, ама сега тија мислеја од и македонски. Јас мислеја, боне, беше воа наместено в Маровци да направи некое друго 27 април. Можно и тоа да биде. Ама лани пример кога народ имаше внатре и кога дојде овие пилиштарите да клаваат свекина, пони викаја уа. Да, да. И се и, и се не богарите велеа оти ќе дојде не знам 1000 души. Тие се закануваа дека ќе дојдат и кој ќе крени рака на бугарин ќе му се сечи раката. Да, е, гледа си ја. Да. Гледа дома и ти се закануваат. Да. Ја. Значи плюс и тоа што направија оти гати ќе направи атентат како се односува председателот ќе може да има атентат. Ами тие ги проверуваат тие што влегуваат. Ба, ама боне, јас мисла Пендаровски и СДСМ, тие се бугари, тие работе за Бугарија. Сеа ти каза јаска, овие се сите манипулации за да онаправе македонскиот народ да и заверва од и тие а бране Македонија. Без име. Народо не му верува. Не. Народо овие не. Се тие, овие што зема Париш и платја тие политики. Ја, излегувај кој се. Има, види, има некои слепи луѓе, така, има слепи луѓе кои, ти вели, еднаш да јадам дено, ама ќе бидам за социјал-демократски сојуз. Има и такви. Ма, не македонци, боне. Македонец треба да е голем шпион, за да држи нината страна и бекреантот му е. Но, јас ти вела оти, ако земиш Арсовски аналитичаро, македонец е? Јас си сигурен не е македонец. Тоа е... Не знам шо врази. И тоа е како Филип. Европска унија, Европска унија, Европска унија, Европска унија. Иванов, Зоран Иванов, тој е македонец, јас ка... Се клаам шо е оти тој не е од македонско поколение. Зиков. Тој е македонец? Не мислам. Зиков... По некаков начин. Само по презимето не е. По презимето не е. И Ковачевски не е македонец. Веруваме. Ако тие беа патриоти, сакаја да земе пушката и да оде... Да се бране од вие партнерите денес што ги име. Дали ме разбира? Тие беа болни тога, умно болни беа. И Зоран Заев и Ковачевски. Знам. Тие не појдоа војска. Не знам. Е, сега а бране Македонија. Тие не излегуваја која требаше да бране Македонија, а сега нашите се одбрани Македонија, сега дојдоја да бране. А, да бране, ама без име. Тие се, Ѓорги, бизнисмени. Така. Тие не гледа патриотизам. Поле, слушай, не се бизнисмени. Кога гледаш ти, ќе дојде пари и ќе направи еден човек од нив излезе и ќе направи фирма. Ќе направи Proprietet Limited. Да, ама тоа сакам да ти кажам. Тие го гледа ова како бизнис. За, ама тие се тие, бизнис треба да бидеш бизнисмен. Има жената му него води компанија. Жената му води компанија. Е, од кога? А, има тие, сега има поќе. Од кога? Сега поќе се. Ага. Кажве. Од кога влезе тој, да речеме, кога беше во Телеком, тој работеше директор, нешто беше во Телеком, Ковачевски.
Не знам. Е, Ковачевски беше и во времето на ВМРО директор. Ага. Не, не. Е, не, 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 не. Беше доста времето и во, во Телеком. На големи пари беше. Тука беше зло. Зошто, зошто ги бара додека се уништија Македонски пошти, дуи не ги даваше по никоја цена. Ги држаше Македонски пошти. Беа парите таму. Таму, да. Така. Ко дојде ова технологија, тако се напреди, поп, пошти нема пари поќе и избега. Да, anyway, треба да биме реални и македонски народ треба да разбери од и денес Македонија се повела од албанците. А мебе го... Не Ковачевски премиер. А мебе го рече и овај. Мицковски го рече. Па, па не треба, секој еден треба да знае тоа. Мицковски го рече. Како може албанците да биде множинство во, во, во владата, а македонците малцинство? И се още ќе даде. И како може да седе тие малите партии во натре? Не, не само да, да дава министри, а, има тарвари му бара... Не знам колку стотини или илјади во... мини, а, директори некаде. Види, му бара да биде во Министерство за внатрешни работи да има е? Човек нивни, во управата за јавни приходи, кажа се парите, значи Министерството ќе покрива управата за јавни приходи и царината ќе покрива. Тука се парите. Сите тие му има дадено? Тој ги бара, се не знам. Ке му и даде? Не знам, тој ги бара тие. Ке му и даде, сигурно. И да. Сега, тие велеот и дуе криминалци, сија вие се задружија со дуи. Сија и тие се криминалци. Е, сега видиш... Дојде времето, сија мислам. Таравари, демек... Мицковски не сакал да го промени уставо за албанците да се пуќе од 20%. Па сигурно. И затоа напуштиле. Е, па сигурно. Да, е. Е, па еве, дојдов ми до крај на вечерашната програма. Почитувани слушатели, тоа беше све што прибравме од Ѓорѓија, Никола и од мене до слушање до нашето наредно јавување. Имајте се пријатна вечер, добар сон, уште подобар утрешен ден.